заклон! Заклон! Ой, коку нане! Ух! Карулата е освоен! Освоена, празна беше напуштена, командант! И 100 души да има, исто им се фаќа. Они не знаат да се тепаат. Разбираш? Ова е купус држава. Звони кај председателот на државата да му објавиме војна. А, шумер! Аха! Збори македонски, добро. Добро. Са биле по факултети, по универзитети, све знае. Звоним. Ево. Алло? Алло? Да? Кабинетот на председник Ѓорѓи Иванов? Да, повелете. Ќе може ли да го добиам председникот овде, терористичка група Танушевци 2, сакаме војна да му објавиме? Леле, какви терористи сте бе вие? Шо зборите глупости бе? Па ти по-во збориш македонски од мене бе? Ти си ми бил терорист. Слушай госпожа, ние не сме не писмени терористи кој ти од 2001 бе, ние шпрекаме по 5-6 јазика бе. Глупост. Тука ли е председателот Невесто? Председателот не е тука и не аз за тебе не сум Невеста, слушаш ли бе? Добро бе госпожа, не се нервирај, каде е председателот? Во Азербејджане. Шо бара мајка таму во Азербејджан? Уште од таму му фалило магнетче, за на фрижидер, ги знаеш тие, и со Борат имал закажено, да се види и со него треба. Види го ти. А кога се враќа од Азербејджан? Кога ќе се врати? Не знам кога ќе се врати. Ќе се врати утре задутре, менува куфери и одма оди за Унгарија да се види со другар му Орбан и не го барајте бе, до април мислам дека нема шанси да ве прими. А, април е касно. Многу касно. Немаме ние толку време, госпожа. Него, да ни го даеш ти бројот на овој председателот на собрание што е? Шоки ти е. Како шоки ми е? Па кога едниот билмес го нема да ми даеш бројот другиот билмес, па на него да му објавиме војна? Е, па ја да ти кажам дека вториот билмес уште не е избран, така да знаеш. Абе, вие какви терористи сте бе? Интернет ли немате? Шо правите? Гледате ли нешто? Македонија нема собрание 3 месеци. Автоматски нема ни председател на собрание. Нема локална управа, нема ништо. А госпожа премиер дали има? А, премиер? Е, има еден технички, ама на него да не му објавувате војна. Зошто? Ќе падне у невесон и така е. Загрев се, од све се плаши, ни крив, ни должен, заглави како премиер, човекот се мачи и сега не е фер, уште вие му фалите, разбираш? Е, разбирам, госпожа, е, па тоа ж дајте ми од министер за внатрешник, него ќе му објавиме војна. Е, тоа е од вашите, најдете си го сами бројот. Пе, ја ми се смеја, па овдека нема на кој да му објавиш војна, мајко му бе. Дечки! Абе, вие се зезате со мене, јас стварно немам време. Пукајте, освојувајте, шо сакате, правите, кафето ми претече и ај сеја мрж да не ме гледам. Абе, шај, абе, ако се решиме, ние до Скопје ќе ви дојме. Абе, до Скопје ќе ви дојме, само ако решиме. Ви, ви купу узбори, брат, па ништо нема, председател нема на собрание, парламент нема. Овој у Азербејджан, мислам, немаш на кој војна да му објавиш. Е, куку, нане. И после, сега јас сваќам бе, што на овој нашиот шокуали, па ич не му е лесно со овие македонци. И да ти кажам, другар, ич не му е лесно на шокуали, ама ич. Ај, сега пауза до април, па после ќе видиме што ќе прави. Идеме на чај. Ај.